Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Калан 77. Емисија специјално посветена на вашата вистина. Стадион. Стадион во наредните 16 емисии ќе биде во знакот на парадоксите. Најпознатиот парадокс, како и самиот збор, парадоксос, спротивен, неверојатен, неможен, доаѓа од Грција, и го кажал Сократ, знам дека ништо не знам. Поинаку кажано, колку повеќе учиш и знаеш, толку повеќе дознаваш, колку не знаеш. Најголемиот сезнајко е и најголем незнајко. А најголемиот незнајко е и најмал незнајко, затоа што не знае колку не знае. Но тоа не треба да значи дека не треба да продолжиме да учиме, да осознаваме и да се унапредуваме. Парадоксот всушност е контрадикција која може да даде силен потек на размислувањето. Парадоксите често доведувале до човеков напредок и до нови заклучоци и знаења, кои на почетокот биле очигледно неприфатливи и неверојатни. Парадокси гледаме секојдневно во нашиот живот, на секој чекор, кои се манифестираат како слабости, проблеми, очигледни дефекти и кошници на системот на добро владење, однесување и функционирање на општеството. Ги гледаме, ги забележуваме, но со текот на времето се навикнуваме на нив и не ги решаваме. Напротив, се обидуваме да ги прифатиме како нормална работа, како дел од нас, како нешто непроменливо, како судбина, менталитет. Така треба да биде. Па дури се обидуваме, за да ни олесни одредени појави, настани и последици, да ги разубавуваме во стилот «Изгубивме од толку мала држава и нашиот пораз нема да се примети» или «Имавме слаб противник, едва и успеа да не победи». Но дали така треба да биде? Дали треба да се помириме со реалноста, колку и таа да е лоша и штетна за нашиот живот, нашата средина, нашите најблиски пријатели, сограѓани, нашето општество, нашата држава, нашиот свет? Парадоксот треба да биде развоен. Неговото откривање преку истражување, дебатирање и јасно и очигледно потенцирање е силен чекор кон разрешување на контрадикцијата. Една таква контрадикција ќе се обидеме да ви ја воочиме во денешното издание на емисијата Стадион заедно со парадокс. Судија поротник. Првичните согледувања се поразителни и секако контрадикторни. Има судији поротници во секој судички совет, но ретко кога се спротивставиле со силата на својот интегритет, чест и личен углед на авторитетот на судиите или на нечија наредба, ургенција. Ги има, но се помалку граѓани се пријавуваат на конкурсите за избор на нови судии и поротници. Дали е мал низок на доместокот од 600 денари или стануваат се поголеми притисоците и ризиците, особено во крупни финансиски коруптивни судски процеси? Треба ли нивните имења да бидат заштитени од јавноста? Или јавноста и транспарентноста се токму во функција на нивна заштита? На тема судии, поротници, кај слушнеме нашата денешна сторија, нашето истражување, а во студиото ќе дебатираат нашите гости. Стојан Михов, поранешен судија, Васко Маглешев, новинар, Јовица Страшевски, адвокат, и Васко Тодоровски од невладината организација Зелена лупа. Кратко, Маглешев, Тодоровски, добро утро. Добар ден, добро дојдовте во Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Рековме, Стојан Михов, поранешен судија, Васко Маглешев, новинар, Јовица Страшевски, адвокат, и Васко Тодоровски од Зелена лупа. Кратко, двајцата пред да ја слушаме струјата, да ми кажете дали некогаш би прифатили да бидете судија поротник? Ајде, помогу. Да се прифати да се биде судија поротник, тоа за секој граѓин е чест, углед. Тоа е една обштествена одговорност која треба да носи гордост во секоја
би рекол, нормална држава, развиена држава. Меѓутоа, ако ме прашувате дали би прифатил да бидам судија поротник во овој наш систем со вакви вредности, лично јас би прифатил, затоа што јас сакам ризици. Меѓутоа, секој... Но... Судија поротник е ризик, така? Меѓутоа, јас ви реков би прифатил. Меѓутоа, не верувам дека нормален човек со интегритет, значи како што се бара и е услов да се биде судија поротник, на чи човек со психолошки социјални вредности да влезе за судија поротник во еден ваков систем во кој што има големи ризици судијата поротник да биде изложен на секакви опасности, да биде изложен на уцени. Значи, вие ви прифатиле, нормален човек не ви прифатил. Маглешев, си нормален човек што не ви прифатил или ке ризикуваш? Не би прифатил, особено затоа што ми се чини дека е по-перспективно човек да биде такси возач или да работи нешто со СМ 15-то. Ем ке тоа подоходовно, повносно, полукративно во таа смисла, ем нема да се изложува на такви ризици, односно ризици од таков тип како што ги имаат посебно судиите поротници во најголемиот кривичен суд во државата, односно во Скопје. Само еве да отворам една тема, значи пребарувајќи ја оваа тема, односно што се има на Google, можете да најдете форум каде што некоја невработена пишува, знаете како јас бев поротничка, многу интересно, тоа забавно е. Ви сфаќаат на крајот на месецот, она така го разбира поротништвото, како забава, да. Така што од тука велам дека јас не би прифатил. Весна Ковоска, колешката Ковоска, истражуваше, анализираше, а прави една интересна сторија за судиите поротници. Весна, тешко ли беше да се анализира, се пишува, да се истражува за оваа тема? Зборуваат ли луѓето на оваа тема? Па морам да кажам дека зависи кој прашувате. Ако го прашувате судот, секогаш онака нерадо ќе ви кажат, знаете, тоа е дел од нашиот систем, ама имаме доста проблеми околу тоа. Еве податок, јас истражував пред се за малите судови, судовите кои што се дел од општинските и основните и апелација овде во Штип. Значи тоа беше темата околу која се движев и тоа ќе биде пред се и наш предизвик во Парадокс, да се занимаваме со теми кои се однесуваат на локално ниво, низ призмата малку пошироко дадена. И во овој случај, например, еден податок мене ме изненади дека апелацискиот суд во Штип има само 6 судии поротници. Кога разговарав со судиите, сите велат, па да, ние имаме, ама знаете, малку е проблем додека успеете да ги изменаджирате, да ги ставите на список и да им кажете дека треба да дојдат. Освен тоа, не може да бидат поротници луѓе кои што се дел од приватниот систем, односно, нели, главно сите работиме во некоја приватна фирма, освен администрацијата, да се подприме на администрацијата. И добив податок, например, дека еве сега ќе имаме овде во Штип, во основниот суд, едно од поголемите судења, им се суди на дилери на дрога, и таму суди и поротници се едни исти. Значи, една иста поротничка е член на судски совет, судечки совет, пардон, во повеќе, на повеќе предмети. Практично не знам кога ќе стигне да оди на работа, главно ќе биде ангажирана на судење. Тоа се предизвиците на малите судови, а во сторијата ќе забележите има еден дел кој што може би при истражувањето не сме го забележале како феномен. Меѓутоа, судиите се повикуваат пред се вишиот обвинител во вишиот обвинителство во Штип, Тодор Витларов ми го кажа, дека има еден дел на кој што судиите особено треба да се повикуваат кога ќе имат во некој дел, кога ќе бидат, кога ќе има сомнение дека некој се обидува да им влијае на судиите поротници, се вика попречување на правдата, и дека тој дел од законот, тоа е нов во кривичниот законник од 2018-та, е искористен во еден судски процес кој што е во тек во Штипскиот основен суд, а е пресудено во основниот суд во Делчево. Значи, призмата што ја даваме овде е локална и мислам дека нашите слушатели од целата територија на државата ќе имат прилика да слушнат како тоа изгледа, особено во малите судови, колку тоа тешко изгледа да се измени. Се поштува од локалното, да не се подсетуваме на таа девиза како беше, делувај локално, мисли глобално.
Весна, да ја слушаме историјата, пред тоа само да кажам дека слушателите нема да ги забравиме. Секако, тие можат да прашуваат, да коментираат на facebook.com/kanal77, twitter.com/kanal77, kanal77.mk/chat, на Skype радио канал 77, на Viber, на SMS обични телефони 072-607-777, 032-307 и 032-397-727. Да слушаме историјата, да слушаме Весна Коловска. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Кои се судиите поротници во малите средини? Колку се подложни на влијание? Кој сака да биде судија поротник? За ова истражувавме, разговаравме и приказната ја раскажавме на mms.mk и на Facebook на канал 77 и MMS. А за судиите поротници и ќе дебатираме во сабота во 10 часа. Стадион. Емисија за вашата вистина. Кај нас, судиите поротници се до неодамна речиси беа невидливи за јавност. За судиите поротници почна да се зборува дури по случајот ТНТ, за оривањето на објектот Космос. Процесот кој беше пред донесување на пресуда мораше да почне од почеток, поради оставка на судија поротник. Според законот, судењата почнуваат од почеток доколку дојде до промена на составот на судечкиот совет. Граѓаните или лаичкиот дел од судството, како што стручно ги нарекуваат, во прогласување на некој за обвинет еднакво одлучуваат со професионалните судии. Во име на граѓаните, така почнува секоја изречена пресуда. Во името на граѓаните на Република Северна Македонија ја донесе јавно ја објави следната пресуда. И буквално, граѓаните како судии поротници се тие кои ја даваат смислата на оваа реченица. Некои од поискусните судии со кои разговаравме велат дека судиите поротници се тие кои ја даваат рамнотежата, односно се контролата на судијата професионалец. И ако на Скопското апелацијско подрачје има предизвици од аспект со менаџирање на комплицирани судски процеси, каде често се однесуваат на висока корупција, Штипското се соочува со предизвикот на малата средина. Малите судови, освен што располагаат со ограничен број на судии поротници, имаат проблем со нивното ангажирање во процеси, каде и лично се познаваат со обвинетите, ја знаат нивната историја, а често се и роднински или пријателски поврзани. Ова е ставот на професорот Тодор Витларов, кој е виш јавен обвинител во Штип. Витларов, кој долги години се занимава и со корупцијата во судството како тема, смета дека другиот аспект на влијанието е исто така проблем со кој треба да менаџира судијата. Во ситуација кога секој се знае со секого, лесно е да се знаат инволвираните во предметот, па од тука и да се изврши влијание, вели Витларов. Во основниот суд во Штип во тека е судски процес за кривичното дело по пречување на правдата од кривичниот законник. Обвинетиот прво се обидел да даде подкуп на сведок, а откако овој одбил, му се заканил. Ова дело по пречување на правдата се однесува и доколку е загрозен или на некој начин има влијание врз судија поротник како службено лице. Оваа одредба е нова и е дел од последните измени на законот од 2018 година. По ова дело веќе е пресудено во основниот суд во Делчево. Од основните судови кои се дел од апелациониот суд во Штип истакнуваат дека Кајнив досега немало вакво дело кое се однесувало на судии поротници, иако во минатото, особено последните години, имало обиди да се изврши влијание. Овие обиди, според објаснувањето од судиите, не се официјални, ниту пријавени, бидејќи не ни дошле во таа фаза. Но во ситуација кога судија поротник ќе се пожали за притисок или закана, судијата е должен да пријави до обвинителството. Витларов од улога на виш обвинител вели дека Кајнив досега немало ваков случај. Сепак, дали се случило влијанието врз граѓанскиот дел од Советот, кој учествува во судењето во милионски износи, може само да се предпоставува. Сушност, според нашите соговорници, факт е дека адвокатите ја користат законската можност како и слабоста на судот во менаджирањето на предметите, кој пропуштил добро да го процени судечкиот совет и да назначи заменици на судиите поротници во случај да треба да го напуштат судењето. Преседателот на Основниот суд од Кавадарци, Лазар Нанев, смета дека не треба понекош да ги обвинуваме адвокатите, бидејќи тие се само бранители, ки ги користат максимално сите процедури и привилегии кои произлегуваат од самиот закон за кривична постапка. Многу важното прашање на менеджирањето на самиот предмет,
од аспект на тоа како еден судечки судија се подготвува за предметот, како го менаџира. Бидејќи ако се направи, ако имаме добро менаџирање и ако се направат добри проценки, секогаш кога станува збор за вакви сериозни предмети од високата корупција, судијата мора да определи дополнителни судии и поротници во случај да немаме ситуација, дополнителни причини кои што можат да доведат до спреченост на судијата поротник понатаму да извршува судиската функција. Смета Лазар Нанев. Судиите поротници најавен повик избира председателот на судот, а листата ја потврдува судскиот совет. Во критериумите, меѓу другите, стои дека поротниците при изборот не треба да се постари од 60 години и да имаат интегритет. За својата работа, поротниците дневно добиваат од 300 до 600 денари, во зависност од тоа во кој суд се ангажирани. Во случаите каде се суди за висока корупција, дневно поротниците добиваат по 600 денари. Интересот за да се врши оваа улога е мал меѓу граѓаните. Некои од малите основни судови работат со само неколку судии и поротници. Во апелациониот суд во Штип, каде се суди по жалби од 8 основни судови, има само 6 судии и поротници, од кои 5 се активни. Меѓутоа, како што објаснија од апелација, овој број е доволен за да се одржуваат судењата. Штипската адвокатка Виолета Петкова 3 години има работено како судија поротник во основниот суд во Штип. Незиниот мотив да се пријави било стекнувањето искуство внатре во судот. Тоа според неа е драгоцено искуство, па поради тоа Петкова смета дека судиите поротници треба да се бараат меѓу студентите по право, завршените правници или слични профили кои иднината ја гледаат во овие професии. Пред се мене ми беше потребно заради искуство, присуство на судењата, значи опипување на постапката од таа внатрешна страна, од судот. А мене тоа ми беше драгоцено искуство и сметам дека тоа треба да го прават сите правници. Вели адвокатката Петкова. Сепак, според неа, преувеличена улогата на судиите поротници, бидејќи главно одлуките се донесуваат здружено со судиите, ретко се различни од судијата професионалец. Судиите поротници, како што вели Петкова, дури и не се свесни за улогата што имаат во правниот систем. Не би сакала да генерализирам, меѓутоа моето мислење е дека поротниците не се свесни за својата улога како судија поротник и дека всушност сметаат дека они се тука за да ги исполнат законските критериуми и предпоставки за спроведување на едно судење и дека чекаат одлуката да ја донесе судијата. Во архивата на Уставниот суд има предмет на граѓанин од Крива Паланка кој бара изедначување на износите што ги добиваат судиите поротници од малите судови со тие од апелацијските и судовите со поголема надлежност. Во времето на оваа приставка, судија поротник од Крива Паланка добивал по 125 денари на ден. Преседателот на Основниот суд од Кавадарци Нанев, кој е автор на повеќе трудови за судиите поротници, смета дека општата перцепција кај граѓаните за корупција дека ја има во сите пори на општеството, па и овде. Не може да се исклучи одредено влијание од странките. Хипотетички, ако се обвинети одредени лица за милионски суми на штета која што направена, да речеме 10 милиона, ако судијата поротник за извршувањето на својата работа или ангажман дневно зема надоме со 500 денари, хипотетички дека се е можно да се случи во тој дел. Но, повторно ќе повторам, секаш во прашање интегритетот на личноста која што ја извршува ова функција. Изјави Нанев. Последните неколку месеци покажа дека со судиите поротници лесно се манипулира. Тие се важен елемент во судењето, еднакви моќни како и судиите професионалци, но се слабо платени, немаат одговорност, ниту може да бидат повикани да одговараат кривично поради изречена одлука или мислења. Преседателот на судскиот совет Киро Здравев вели дека досега до највисокото судско тело нема ниту една преставка за судија поротник, додека за судија има, вклучувајќи и такви поради сомневања за корупција. Здравев потврдува дека слаб интересот на граѓаните да бидат судски поротници, што било разгледувано и на највисокото судско тело. Судскиот совет испорача на председателите на судовите да листите на судии поротници ги ажурираат во смисла доколку се исполнети законските предпоставки за престанок на мандатот, да поднесат барање, тоа да го констатират и да поднесат барање до судскиот совет за нивно разрешување, а исто така и да преземат конкретни мерки во врска со спроведување на постапката за избор на доволен број на судии и поротници, како не би се довело во прашање нормалното функционирање на судот.
кажа Здравев. Неодамна на седница на судскиот совет беа разрешени 19 суди и поротници поради престанување на нивниот мандат. Од судовите велат дека проблем е некој од приватна фирма да доаѓа на судења денови поред како судија поротник. Поради тоа, основните судови во внатрешноста на Македонија зависат од административните работници како дел од судската порота. Председателот на судскиот совет Здравев открива дека судиите размислуваат за можноста преку измена на законот да се отстранат судиите поротници како составен дел од судскиот систем. Што е тешко остварливо, ако се има во предвид дека и во западните демократии, во западните правосудни системи е присутна и поротата како лаички елемент. Кажа Киро Здравев, председател на судскиот совет. Поротата е важен дел на правниот систем во Америка, каде донесува одлука за вината во предметот, додека судијата ја изрекува казната. И повеќе други земји во Европа и светот го имаат овој систем. Во Македонија тоа е мешавина на професионални судии и граѓани поротници, кои се усогласуваат и заеднички донесуваат одлука. Во правото, присуството на судиите поротници се толкува како облик на квалитетно поставен формален правен поредок, кој ќе обезбеди заштита на основните човекови и граѓански права, и со тоа заштита на демократијата од тиранијата. Случаите на високата корупција го ставија овој систем на испит. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Кои се судиите поротници во малите средини? Колку се подложни на влијание? Кој сака да биде судија поротник? За ова истражувавме, разговаравме и приказната ја раскажавме на mms.mk и на Facebook на канал 77 и MMS. А за судиите поротници и ќе дебатираме во сабота во 10 часа. Стадион. Емисија за вашата вистина. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Неповторливо и пријатно чувство во прекрасен амбиент, исполнет со позитивна енергија, совршена храна и услуга. Место кое краде насмевки и воздишки. Радио Кафе Канал 77. За да ги разбудите вашите сетила за вкус. Свртина 078-500-077 и 032-613-777. Нема поубаво чувство од започнување на денот со вкусен појадок. А уште поубаво чувство – старт на денот со вкусен појадок на промоција. Секој работен ден од 8 до 12 часот. Намалување од 30% на дел од нашите појадоци. Радио Кафе Канал 77. Ваша причина за добар старт на денот. И слушнавме наодите од истражувањето на колешката Весна Коловска. Во студиото во Скопје дојде и третиот гостин, адвокатот Јовица Страшевски. Добар ден, како сте? Добар ден. Слушнавме адвокатката Петкова. Добар подготвителен период, добро искуство за адвокатската професија било тоа што пред да стане адвокат била судија поротник. Дали Страшевски има такво искуство? Не, јас немам такво искуство. Значи, моите почетоци се од адвокатски приправник до адвокат. И тоа не е лошо искуство? Судија поротник па адвокат? Не е лошо искуство. Редко кој сака да биде судија поротник? Тоа го заклучишме, нормален човек не е прифатил. Меѓутоа, луѓе авантуристи кои што сакаат ризик, би прифатиле. Од искуство на Страшевски сега како адвокат, фактички вие ја отворивте оваа тема, ја актуализиравте. Дали, доколку не ја биле адвокат, би прифатили да бидете поротник? Па зошто да не, меѓутоа треба да се... Судиите поротници се стават во некоја рамка, затоа што пред се за судија поротник треба да биде избран чесен, влијателен и да биде активен во постапките, а не како што е сега во моментот во Македонија, значи се само декор и пасивни статист учесници. Во судиот Евоштипи, поранешниот судија,
судија во пензија сега, Стојан Михов. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, да, се слушаме. Какво е вашето искуство? Сте фатили и во социализмот, и во плурализмот? Порано не се плакеше, беше чест и углед да се биде судија поротник. Сега, не знам дали ги слушнавте гостите тука, па, редко кој нормален човек би се нафатил на таква работа. Нема, не ги слуштав, меѓутоа надоместо што се дава на судите поротници символичен. Така да, еве, од моето работно искуство беше околу 120 денари, а сега околу 200 до 250 денари, што значи тој надоместок е само изразува символичката функција на судите поротници. Бидејќи, ако се стварно сака да имаме суди и поротници, како што ги има светот, мора да се плате функцијата на судија поротник и плюс да ги има сите оние услови, критериуми за негов избор во смисла да биде чесен и одважен при вршењето на својата судска функција како поротник со цел да биде задоволена правдата на ниво. Господин Михов, велите треба поголем надоместок. Колкав треба да биде тој надоместок? Не може да биде толку голем колку што се коруптивни ризиците во вакви случаи кај што се суди за дела тешки со 5 милиони евра, 10 милиони евра. Не од тоа. Така, ако направиме аналогија, тогаш и не знам колку голема плата на судија да му се даде, не може да се спречи корупција. Не од тој аспект. Не од тој аспект. Фактички судијата за поротник треба да му се плати, берам ако не друго, дено што го изгубил при одржувањето на главната расправа. Замислите цел ден вие, од 9 да влезете во судница, да излезете во 15 часот и некој да ви даде 200 денари. Дали би се нафаниле, нафатиле? А инаку, имаме ние искуство, значи. Судите поротници се избират на различен начин во различни земји, зависно од законодавството. Меѓутоа, најчесто, еве, во светот, поготово во Соединетите Американски држави, значи, тоа е послучен избор од телефонскиот именик. Меѓутоа, се му е платено. И хотел, и сместување, и надомест. Што значи, за судија поротник, при такви услови, треба државата да обезбеде средства, тие да му бидат платени со цел да може тој комотно не да седи и да мисли утре што да работе за да спечели некој пара и да екзистира во животот. Весна. Да. Неколку големи процеси се судеа во судот во Штип изминатите години. Повеќе процеси за стопански криминал. Беше интересен таму или Амди Байрам. Еден од редките, ако не единствените функционери кои што одлежаа затвор 4-4,5 години. Што велат соговорниците, дали е лесно да се добие судење преку судиите поротници? Па не само тоа, имаше и повеќе суди, односно судења за педофилија тука и судијата, мислам дека имавте и вие такви процеси. Да. Не знам, Амди Байрам дали го судевте? Да. И судиите поротници, кога разговарав со некој од судиите поротници, велеа дека секогаш подкрепа им е судот, тоест судијата кој што е тука, кој што им вели дека без оглед колку и да е висок случајот на корупција што во моментов го работат, тука е до нив, тој кој што може меѓу другото им да ѝ даде насоки, да ги заштити и така натаму, иако од она што го разговаравме и со другите суди, обвинители и така натаму адвокати, велат дека барем официјално немало случај кога судија поротник се пожелил и рекол дека има некакво влијание, им се заканува некои ред други работи за кои што овие денови имаме прилика да читаме. Меѓутоа, овие големи случаи, порано беше многу актуелно тој стопански криминал. Судијата може би може малку повеќе да каже околу тоа. Навистина беше тешко да се излезе и да се седне до судијата. Еве, јас кога сум посетувала судења, во прво време, например, ми беше чудно кои се тие луѓе што седат до судијата и равноправно се договараат, шепотат и така натаму. Меѓутоа, од искуството на судиите поротници, многу зависи интегритетот на судијата што е до нив, за да може да си ја завршат работата како што треба. Тоа е мојот заклучок, меѓутоа може би судијата може да каже, ве, како беше на судењето на Амди Байрам?
Па еве, види, многу е битно председателот на Советот, кој го води судскиот процес, да има стварно интегритет, да има познавање и да предметот му е добро поучен. Ако председателот на Советот добро го проучил предметот, ги припремал поротниците во смисла кои се доказите што ги презентира јавното обвинителство, кој доказ што од него може да се утврди и ред други работи, и плюс главната расправа, веќе судите поротници, значи, оформуваат своје мислење по однос на тоа прво. Дали лицето, основно обвинетиот кој е пред судот, го сторил кривишното дело, после тоа дали е кривишно одговорен, и на потоа, значи, се советува за висината на казната или санкцијата која треба да биде изречена према истиот. А судите поротници, како и председателот на Совет или судијата пратител, секој пат ќе бидат цел и мета на обвинетите, во смисла да бидат заплашувани, да бидат застрашувани, понекогаш и да молат за поблого казнување. Меѓутоа, функцијата на судијата и судијата поротник е таа, значи, он мора да ги елиминира и да способен да ги елиминира сите тоа, тие работи. Добро, господине Миков, дали која беше судењето за Бајрам? Да. Некој од судијите поротници не ви забележа како судија, еве, не би изгледа баш виновен, други се виновни, зошто сега на него да тренираме строгост? Не, видите, не само во тој предмет, пак ќе кажам, зависи од судијата, односно од председател на Советот. Конкретно, воопшто во тој предмет е немало во смисла дека некој да ги заплашува судите и поротници или мене да ме заплашува. Има се разни мобети, меѓутоа тоа се само чашиски мобети кои воопшто не треба да влијаат ни на председателот на Советот, ни на судијата поротник. И не смее председателот на Советот и судијата поротник да страхува, бидејќи он се нафанал да врши таа функција. Ако вике се појаве, значи, страф кај него, или чувство, например, на несигурност, тај веќе не може да биде судија поротник. Не, ама тоа мора да се оперира од стравот и председателот на Совето и судијата поротник. Инако нема делење на правда. Да, но вие го имате и механизмот, ако дојде до тоа, секогаш да пријавите во обвинителството. Точно е сето тоа, меѓутоа, на мене само еден поротник ми се има пожалено за еден предмет, меѓутоа, после судењето, случајно го сретнале на улица и му се заканиле, али предметот беше завршен. Ние сето тоа го пријавиме во полиција, го пријавиме во обвинителство, меѓутоа, најчесто судите поротници не се склони да тражат кривичен прогон на некој обвинет за тоа што, еве, дошло до некоја немила сцена. Но влија ли тоа дека може би му е комшија, пријател, роднина? Да, во мали средини тоа е проблематично, секој со секој се знае. Па проблематично е, меѓутоа, видите, ние сум имал случаеви каде, например, еве, поради тие случаеви надгласат ме двајцата суди поротници. Јас, чим ме надгласат, морат, нели, да донесам одлука со која ќе, еве, како гласали судите поротници, така. Во најконкретно... Вас имало надгласување? Па има, и мало е надгласување. Меѓутоа, тоа беше за посити предмети, со исклучок на еден по-сложен предмет, каде што, например, председателот на Советот беше надгласан од судите поротници. И председателот на Советот, кој си го беше иземал гласот при советувањето и смета дека е виновен обвинетио, го надгласа, донесе пресуда ослободителна. Меѓутоа, таа пресуда по жалба на обвинителството веднаш беше укината од апелационниот суд во Штип. И на второто судење, веќе, значи, судите поротници јасно и беше дека не можат така и на тој начин да размислуват и не можат да подлегнат на влијание и заплашување. Да, но има еден друг момент, особено во малите средини, бидејќи да завршиме со овој дел со малите средини. Има некаква лична перцепција судијата поротник дека има криминал во таа фирма која вие ја судите. Без оглед на доказите, како вие треба да го водите процесот за да ги убедите дека
Не е баш така. Доказите не укажуваат дека таа и таа фирма, за која знаеме дека директорот и акционерите направиле криминал во оваа ситуација, доказите не го говорат тоа. Тоа е малку суптилно, да кажам, околу перцепцијата на вина. Видите, сега има, нели, две различни работи. Предходниот закон за кривична постапка имаше основно начело, тоа е принцип на вистинитост, односно судо беше должен да изведува и докази по службена должност со цел да ја докаже материалната вистина. Дали тоа лице е сторител на тоа кривишно дело или не е сторител на кривишно дело. Веќе со новите измени на законот за кривична постапка, ние имаме процесна вистина. Што судо значи е само арбитер кој ги изведува доказите. А доказите се предлагат исклучиво од страна на јавното обвинителство, на обвинето и неговата одбрана, така да судо по службена должност воопшто нема право да изведува никакви докази со исклучок на супервештачење. Весна, да ги вклучиме малку и гостите тука, Васко Маглешев, Васко Тодоровски и Јовица Страшски. Јас два момента од историјата забележав како за мене побитни. Никој, ниту еден судија поротник не пријавил притисок до сега. Тоа значи дека немало притисок или не смеат да пријават. И второ што го забележав, не се свесни за својата улога, за важноста на таа улога. Маглешев, ти правиш истражување, бир да го споменеме, да споменеме таа мрежата која што работи на такви истражувачки истории. Кој е твоето искуство од правењето на историјата? Има ли некои интересни моменти кои што се различни од овие, например, што ги слушнавме од судијата Михов? Ние проверивме во обвинителството, проверивме во полицијата, пуштивме и барања за слободен пристап до информации од јавен карактер и неформална комуникација имавме со, да речеме, обвинителството и полицијата. Таму нема таков регистар да проверат по пријавител дали некој пријавил поротник или не. Едноставно тоа не може да го обезбедат како податок, што не значи дека не постои. Дали имало некаква пријава за влијание врз поротник и така натаму. Меѓутоа, има индикативни примери. Мене суди од кривичниот суд ми веле, мене ми купија двајца поротници. Велам како? Вика на сред судење, рекоа ни од утре понатаму не доаѓаме без никаква причина. Мене стана јасно дека тоа, зато тоа не може туку така да лежи нивната слободна волја, туку може би има некакви позадински интереси. Процесот бил спасен со тоа што веднаш влегле резервните поротници, односно дополнителните поротници, така што судењето во таа смисла не почнало од почеток. Ова прашање не е истражено, велам, во новинарска смисла, особено затоа што, велам, и обвинителството и полицијата може би имаат некакви пријави, меѓутоа тие не се евидентирани. Оно што јас го знам е дека за најмалку еден поротник имало пријава во полицијата, од кривичниот суд во полицијата. Кога полицајците го викнале на разговор, тој им ја рекол нивната вистина дека трпел одредени влијанија. Тие го премислиле, односно не го премислиле, туку му овозможили некаква заштита. Кога се вратил повторно назад во судот, тој продолжил и понатаму да се суди во истиот судечки совет без никаква дилема. А првичната причина била јас сум болен, имам здравствени проблеми, сакам да се повлечам. Отишол во полицијата, по враќање од полицијата, тој продолжил понатаму да суди. Ме разбирате? Да, да, да. Тука е, како да речам, таа бариера, односно пречник, кој што не може докрај да отиде во длабочини да утврди што на вистина е заднинскиот интерес, поради кој што поротникот решил да се откаже од функцијата. Имаме реклами за кратко, да ги подсетам слушателите дека и тие можат на ова тема да се вклучат. И ги кажав можностите на телефон, на Facebook, на Twitter. Дали тие би сакале да видат судија поротник, дали некој од нив има такво искуство, е тоа би било добро некој од нив да се јави. Значи, на оваа тема сите нивни коментари и прашања се добредојдени. Имаме кој може да одговори, имаме кој може да го коментира тоа. Реклами, па се враќаме, веќе одрежеме јогова дека имаме и слушатели. Кој сака да биде поротник е нашата денешна тема во Стадион Парадокс. Парадокс. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе канал 77.
Неповторливо и пријатно чувство во прекрасен амбиент, исполнет со позитивна енергија, совршена храна и услуга. Место кое краде насмевки и воздишки. Радио Кафе Канал 77. За да ги разбудите вашите сетила за вкус. Свртина 078-500-077 и 032-613-777. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Одеме порате, во 10:42 изборуваме за судиите поротници. Би требало да имаме 20 слушатели. Добар ден. Добар ден. Ве слушам. Па, ако сум, јас започнам. Вие сте, имате ли искуство со вакви работи? Вака со судења? Јас ќе ве замолам прво да ми дозволите нешто да прашам, а и нешто да кажам, ако може. Ако не може, емисија да ќе претвори не во радио канал 77 емисија стадион, него ќе претвори во едно радио така новинарско, не канцеларија, него ходниче така ќе се претвори. Научна емисија. Добро, повелете, повелете со прашање. Така, прво да прашам, како може да се видиме со директорот и газдата Горан на канал 77, да поразговараме една две минути заради Македонија? И второ... После емисијата ќе се договориме, завршена работа. Понатаму. Ајде, врати, и второ, ало? Да, ве слушам. Ало? Ве слушам, повелете. Добро. И второ, би прашал, во Македонија 200 милиони евра се дадува сега на една фирма незаслужено, до вчера 120, добивка утре, загуба, стечај, кој ги дава, како ги дава, народот, кој го штети, како го штети, кој дозволува да се увезува ѓубре, кој дозволува да се прават штуруцији по Штипската депонија, по Скопската дрисла, кој ги става тие... директори. Добро, тоа е прашање за кого? Заради народот. Заради народот. За суди и поротници имате ли нешто да прашате? Добар ден, друга линија. Добар ден, колега. Повелете. Епи на телефон. Поздрав до сите колеги таму и до Ников и до Даштевски и до кои се таму. Даштевски не е тука. Добро, повелете. Е, добро, де... Тодоровски. Да. Ево вака. Страшевски, аз сте го помешали Страшевски. Така. Значи, јас ќе кажам и да ми одговорат. А за поротник би бил, зашо не бил? Би бил. А меѓу тоа, ја ќе кажам, све ова глума, никој стол и ќе ми одговорат судиите. Ников и други. Никој нема да одговара. Никој, за ништо, ни Боки, ни други, ни трети, избори дури нема да има, ќе се пролонгираат, некои ќе прае тоа и ќе се остане оваа власт до крај на мандатот. Тоа е моето мислење. А никој нема да одговара. Никој. Благодарам. Ако имаме други слушател да го вклучиме, режија, добар ден, немаме. А интересно е рекет... Рек, интересно е, судите протици како се однесуваат? Васко, ги следиш ти? Да, таму се пет жени. Они може да поставуваат прашање? Апсолутно да. Ама до сега... Значи, таму во Советот се две судијки и три жени поротнички, плюс уште еден дополнителен судија поротник. Сега за сега судењето тече во најдобра тек и да се случи нешто, еве има резервен поротник кој што може во таа смеса да осигура почеток на... Колку се активни, или ништо само слушаат? Само слушаат, да. Во суштина само слуша, тие веројатно би биле во фазата кога ќе биде на крајот, значи пред донесување на пресуда за изјаснување дали обвинетите се виновни или не и доколку бидат, да речеме, огласени за виновни, каква би била санкцијата. Кога се донесува пресуда, први се прашуваат поротниците. Тоа така оди, тоа е некое непишано правило, како да речем, во судот. Се прави круг од пет, ако да речеме, судечкиот совет има пет члена, двајца суди и тројца суди и поротници. Првин тие се произнесуваат дали обвинетите ги сметат за виновни или не. Во вториот круг се произнесуваат за санкцијата, односно за тоа колкава треба да им биде затворската казна, доколку секако тоа е, а е пропишано во кривичниот законник. Така што сакам да речам, се активно вклучени. Мојата теза е дека
Јас не би рекол дека тие се декоративен елемент во судниците. Судија од Кривичниот суд ми вела дека и така имале примери, односно случаи во кои што поротниците се интересираат. Например, во предметот Тенк, каде што беше... Или Стамболиски, да? Не, за Никола Груевски. За Тенковски дело, за Мерцедесот, да. Еден од поротниците особено се интересирал, меѓутоа не за сите обвинети, туку само за еден од обвинетите, предпоставувате за кого. Дали тој има некаква позадинска намера или нема, тоа секако станува на ниво на спекулации, на некаква интрига. Меѓутоа е интересно зошто од сите обвинети тројца колку што беа во тој предмет, фокусот бил само на еден обвинет. Зошто поротникот само за него се интересирал, еве да речем. Добар ден, повелете. Поздрав до екипата на канал 77 и до вашите денешни гости. Јас вака ќе кажам моје мислење. Прво да ми се каже, зошто толку често се случува на судски рочишта да се кажува поротникот се разболел, поротникот имал некоја друга обавеза, не дошол на судењето. Дали тоа не е намерно колку да се одолговекуваат судските рочишта? Јас една оценка за судството ќе давам, дека судството е најлошата гранка во нашава земја и ненесението на законот за јавно обвинителство. Ние не можеме да добиеме дата за преговори за Европска унија поради корумпираното судство. Судството работи по директива на партиите, дали се ВМРО да помене или Социјалдемократски сојуз дуи на власт. Судиите се бираат по партиска линија. Не може никој да му убеди дека не е така. Затоа судството е лошата гранка во Република Македонија. И толку. Благодарам и пријатно. Прето, Тодоровски, зелена лупа, имате минута време, кратко да направите вовет. Вие редовно мониторирате судски процеси веќе подолго време. Судите поротници се во вашиот фокус. Значи, судијата поротници во зелена лупа е предмет на расправа уште пред 4 години. Значи, тогашниот председател Ване Цветанов имаше на интуиција да каже дека нешто, знаејќи ја функцијата на судиите поротници, дека во судечките совети се мнозинство и дека во секој процес да ги надгласаат професионалните судии, он кажа дека нешто ќе се случува, бидејќи тогаш 2015 година почнаа бомбите, падот на режимот, знаевме дека ќе имаме голем број на судски спорови против функционери на бившата владеачка гарнитура и имаше една визија дека имаме проблем со судиите поротници. Сака му час, тоа сега скоро се случи, значи добро предвиде. Меѓутоа, сега ние имавме има и идеи да направиме некои проекти за судија поротници. Тоа, во тоа време, например, за да напишеме проект треба да имаш и писмо за поддршка, согласност од Министерство за правда, од судски совет. Меѓутоа, кој министер за правда Михајло Маневски или би ми дал мене во тоа време да направам еден проект околу и реформи во судството или пак судскиот совет во тоа време, тоа ни пропадна, а после се ориентиравме на други проекти како пробација и друго. Меѓутоа, тоа не е битно. Кога слушнав местушателот, кажува дека се е политика и во судот е политика. Значи, во нашиот правен систем најслабата алка е точно судството. Меѓутоа, во судството, зашто е слаба алката, институцијата, судија поротник? Значи, треба да видиме ние кој е профилот на тие судији поротници. Значи, ако сакаме да не влеземе во суштината, дајте да разговараме малце каков профил се тие судији поротници. Еве, ние имаме некои податоци, дека 2014 година, тоа е од истражувањето што ги прочетов пред некој ден од Васко Маглешов. Во 2014 година 29 суди поротници дали оставки од Во 2015 година даваат уште 20 суди. Вкупно 49. Значи во 2016 сега после изборите па ја на 3 суди. Добро, вие разберам поентата, значи како што судиите партиски политички ги менувале, така после тоа инсталирале суди и поротници исто партиски политички. Значи тие суди и поротници кои биле тогаш непартиски. Ама после тоа. Од кои причини 2014-2015 година по падот на режимот, кога ќе почнаа бомбите, кога се знае дека ќе имаме големи судски процеси, ние
гледаме дека 50 судски поротици се повлечени, а на нивно место доваѓаат други партиски војници поротици. Тоа го докажа, значи тоа го докажа и Маглешов во неговите истражувања. Ке продолжиме подоцна реклами, па се враќаме, зборуваме за судиите поротници. Парадокс. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе канал 77. Сана осигурителен брокер секогаш тука за вас и вашите најблиски со најдоброто приватно здравствено осигурување за 515 денари месечно. Сана осигурителен брокер Битола. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Тука станува жестока. Веста, има ли нешто на Фейсбук, на Вибер, на... Да, и на чет, да не заборавиме, да ги активираме нашите слушатели на чет, ги следам и во таа функција ќе бидам во овој дел. Нашиот слушател Спасе Василев од вели дека во Радовиш од 14 суди, сега се само тројца, предпоставувам мисли на суди во основниот суд, меѓутоа ние денеска зборуваме за судиите поротници. На чет вака пишува, доста се би рекла остри, суди и адвокати во спрега со политичарите и владите. На обичниот граѓанин подобро му е без суди, адвокати, извршители, обвинителства, специјално обвинителство, антикорупцијски и така во недоглед. Што добива од нив? Неправди само. Без нив и да има неправди, барем нема да плаќа толку премногу како сега за сите да го дерат. Така вели наш еден слушател. Во пишувањата на Твитер, вели, која улога имаат суди и поротници во македонскиот суд? Па не сме ние common law, па они да носат пресуди, зарем не? И уште едно, повикувајќи го Мијалков, предпоставувам на Сашо се мисли, повелете на вистинскиот суд. Суд каде што суди и поротници ќе бидат сите граѓани. За сега, толку столе и да подсетиме до нашите слушатели, дека на mms.mk _chat може да комуницираат со нас, на Facebook исто така, на канал 77, а меѓу другото можат и ова што предмалку го слушнавме како джингл, на WhatsApp и на Viber на 072-607-777. Јас сум тука да им ги запишам нивните мисли, размислувања, ставови, се она што и е битно за да го кажат и да го споделат во нашата емисија во која зборуваме за судиите поротници. Слушнавме од Тодоровски во два наврати. Се случуваат оставки на вкупно 49 суди и поротници, после тоа се инсталираат според вас партиски. Тоа не било случајно, непосредно пред промената на власта, пред изборите. Тано, било тоа чест и углед. Авторитетни луѓе се поставувале за суди и поротници, кои што ги прифаќа, ги почитува средината во која што живеат. Луѓе почитувани од заедницата. Сега, многу често, социјална димензија, социјални случаи. Порано, со високо образование, променете законот, сега е со средно образование. Порано се полагал психолошки тест за интегритет, сега такво нешто не се полага. Затоа што трошокот беше на самите поротници, каде беше од џеп да платат... 6000 денари за лиценци, зашто државата да не го плати тоа? Интересно. Ајде коментарите, Тодоровски, Страшовски. Ја мислам дека тоа е една лоша измена на законот. Значи, со стариот закон, кога поротниците беа со високо образование, кај што можеме да имаме правници, економисти и други, од други области, значи, колку толку експерт, кај што се полагаше... ...6000 денари кои сам треба да се ги плати поротникот. И сега тие 6000 денари треба да работи колку месеци за да ги извади со тие ески примања, меѓутоа тоа не е битно.
Ако кажеме дека имаме 1100 судии поротници, значи треба државата да одвои 100.000 евра за да ги плати тие овај трошоци за полагање на тие премети. И ќе сме имале сепак по стручни судии поротници кои ќе биле помалку изложени на влијание. А малку е контрадикторно тоа, каков авторитет и интегритет може да покаже некој кандидат за судија поротник ако не имаше сијари да си плати? Ше малку е... Това се дилеми за дебата. Каков интегритет сега ќе положи еден средниста кој воопшто нема да полага? И тоа дрежи, да. Стои само во Академија за суди, два дена трае. Два дена обука по 6 сати, значи тоа е 1.5 ден. Потоа се добиваат лиценции, тие се праќаат во судскиот совет и судскиот совет одлучува кој положи во ова. Ако смеам да слушам, Најголемите криминали во државата ги прават луѓе со високо образование. Така што образованието на вистина не е репер дека некој има интегритет. Некој може да има основно образование и да има 10 пати појак интегритет, отколку некој што е доктор на науки. Така што да. Значи, жива вистина, прошта недлазена лупа заврши со посетите на затворите во еден проект, финансиран од Фондација Отворено Обшество, кај што ги посетивме сите затвори, направивме анкети за на затворените лица од областта на пробацијата, од Закона за пробација. Меѓутоа, во тие анкети ние видовме дека во затворите имаме 1 до 2 максимум. Наспроти, имаме затворници со дипломирани информатичко општество, значи имаме магистри, имаме интелектуалци кои заглавиле во затвор и една поголем дел се основци па среднисти. Значи ако вземе секогаш и за секоја сум кажал, ово општество што пати? Не пати од неписмен народ. Од неписмен народ. Интересна е таа тема, структурата на затворниците. Велите дека доминираат со високо образование. И не само тоа. И оние што се со пониско образование, јас ги прашувам дали знаете што е тоа пробација. Знаеш што ми одговарат? Знам. Него ти дали знаеш, вика? Пробација е алатка за додатно богатење на судиите. Кој нема пари нема да добие пробација. И тоа ми го, тоа ми го потврди и директорот за затворот Куманово, дека е жива вистина со докази. Пробација, да објасниме на слушателите, тоа е рехабилитација, ресоцијализирање, пенологија, дел од пенологијата, реинтеграција во општеството. Меѓутоа, за да се добие, на пример, сега кога сме веќе кај ова е дел од судството, за да се добие еден алтернативна мерка согласно законот за пробација, битен елемент за судијата е да се добие мислење, т.е. листа за проценка на ризик од затворската служба, подпишена од директорот на затворот. Од судот пристигнува барање за мислење. Добро. И од еден осуденик директорот на затвор дава најнегативно мислење бидејќи тој осуденик, судијата се бави со трговија на дрога, на цигари и телефони натре во затвор. Најголем проблем и ја праќа таа листа во судот. Судот му доделува пробација, а истиот тој кажува на сите затвореници дека платил 2.500 евра ќе ја добие пробацијата. Значи, еве, ова е жива Тања. Дајте да не и да ова не тема, со кријат, пробацијата е, ќе се обидеме пробацијата да не биде едно од темите. А не е само пробација, тоа се случуваше во амнестијата порано. Значи, зелена лупа чувствуваше и во законот за за амнестија со свои предлози. И во амнестијата ние имавме случаи каде што после 5 месеци влегувам во затвор и ми кажува осудено лице не ми даваат амнестија. Му барал 500 евра судијата. Кога ние реагираме, послем се... Има ли некаде во држава кај што не бараат пари? Страшевски, со ТНТ, ТНТ, со тоа доби многу поголем фокус ова функција, како да ја наречам, судија поротници. Зошто Страшевски порано кој бил адвокат или како правник, јавно не го воочил овој проблем? Вака, јас работев малку. Затоа што се добива впечаток дека само во тие случаи кои што се со богати луѓе кои што можат да платат, само таму адвокатите се ангажираат. А кој знае колку пати вакви случаи со избирати мандати, со надмината возраст кај судија поротници поминале во судските анали, никој до сега тоа не го забележа.
Ovako da vi kažem, ja na početak od rabote 2000 godina, 2003 prekina, znači potoa bef na nekoj državni funkciji, ne sam rabotel advokat, advokatskata rabota počnav da rabotam pred 2 godine. Tako da sekako dok bio voločil i prethodno, znači po mojata rabota bo vi izminati 2 godine od kako se vrativ na advokatura, da bi reagiral isto kako što je reagirao v TN. Međutom, evo go, načnavme temata za sudi i porotnici, on je testo što je za integritet i za psihološko to testiranje. Ne je bitno, mislim po mene, toliko to je test za rešavanje, koliko što je bitno autoritetot koji treba samite sudi i porotnici da go vospostavat vo sudot, zaradi to što pak, povtorno će povrti, tije se čestni i vlijatelni luđe, koji treba aktivno da bidat vključeni vo sudskite sporovi, a ne da bidat samo jedan dekor i glasačka mašinerija. Судиите го воспоставуваат својот авторитет во судницата и врз одбраната, и врз обвинителството, и врз судиите поротници. Моќна што ја има самите судии поротници треба да ја сватат и сами да се заштитат, односно сами да го наметнат своето влијание во судството. Не е прашање ни паричните средства, не се прашање ни тестот за интегритет, ни психолошкото тестирање, ни изворот на судии и поротници, кога веќе се нафатил на таа функција да ја извршува, тој треба самиот да го наметне својот став и авторитет. Јас би кажал, како што судијат, тој го почитува ставот и мислењето на судијата, треба тој исто да го наметни судијата поротник, да го судијата да го почитува неговиот став и мислење. Судиите поротници мора активно да учествуваат. Еве повторно ќе се навратам на случајот ТНТ. Откако беа избрани новите судии, јас на 2-3 пати поставувам прашање како тие ќе го разберат толкав предмет од 21.000 страни и нешто. На 2-3 пати бе прекинуван, ми беше кажано, ние ќе им раскажеме. Не е лектира да се раскаже. ТНТ е таков комплексен случај каде што има повеќе области сте вклучени во една област. Да речам, архитектура, градежништво, урбанизам, геодезија, правни работи. А тоа се не може советници сега... се бираат по области, мора да биде некој инженер, па да биде судија поротник. Столе, не може ми ние. Меѓутоа, кога веќе почнува постапката одново, за сите нас е подобро и за новите адвокати што сме вклучени, и за новите поротници да почне се одново. Ни самата расправа, кога тие сведоци, докази би се изведувале, појасна е сликата на судија поротник да го види, отколку во случајот Монструм. Ставаат нови двајца поротници, за 2 сати ги поменуваат доказите. Јас не верувам дека тие се способни да донесат правична одлука, а треба да одлучат за нечива судбина, за можат од таа одлука нивна да се растурат цели семејства и судбината на цели семејства се решава. Значи, кога веќе немаме можност да бираме судии и поротници од струка, од област и од се, кога веќе ги бираме, треба да се овозможи низ секој на цела постапка тие да учествуваат активно во постапката, да прашуваат, да се интересираат, не само да бидат декор и гласачка машинерија. Она како што поставува прашање од браната, така треба и ти активно да бидат вклучени во. Роман, вие тоа што го правите, боже, се претолку како притисок. Не. Ја изложивте советничката, судијата поротничка која што после тоа даваше оставка, се публикуваше, пак си даде. Столе, сите мои писма отворени кои ги пуштав до јавноста, сите ги видовте, тие беа само едно укажување дека доколку продолжи со судење, да се појава на судење, ќе направи прекршување на закон. Не стотише сигурно до тоа и да и се јавувате, да не, се сакавате, нити... знаете кај живе или не. Не, нити ја познавам, нити сум ја видел, нити ја знам. Комшиите. Добро, ќе продолжиме, ајде да го слушнеме судијата Лазар Нанев. Имаме едно парче од 4 минути, а не е лошо. Да, Лазар Нанев. Тој зборува не само за состојбата судиите поротници во Македонија, туку прави и обид за споредба на тоа што се случува во Соединетите Американски држави и тоа што се случува во Македонија. Лазар Нанев, да го слушаме. Чувате прашање кое што се постави во делот на овие случаевите од областта на организираниот криминал беше овај возраст на судиите поротници од една страна и нивното учество во ваквите предмети од висока корупција и организиран криминал кои што траат, би рекол, не со месеци, па и со години. На тој начин се доведува во прашање обстанокот или понатамашното постапување по предметот, бидејќи одредбите од Законот за кривична постапка во тој дел ведат дека судечкиот совет треба да биде непроменет од моментот на почетокот до завршувањето на главната расправа и секој именување всушност значи однов почеток на главната расправа. Судството во нашата држава се соочува со сериозен проблем на недостаток на судии и поротници и прашање на време кога
во одредени судови ќе се одлагаат, би рекол, главните расправи или рочишта поради неможноста да бидат ангажирани соодветни судии и поротници. Но тоа е пред се и поради малиот паричен надомест кој што го примат за извршувањето на нивната работа. И сигурно дека доколку се работи за сериозни овај постапки, не може да се исклучи одредено влијание од странките. Адвокатот секогаш ќе ги користи максимално сите процедури, но од друга страна, во ова прашање јас би го поврзал со многу важното прашање на менеджирањето на самиот предмет, од аспект на тоа како еден судички судија се подготвува за предметот, неговата проценка за тоа колку време ќе биде потребно за донесување на одлука, и ако се направат добри проценки, секогаш кога станува збор за вакви сериозни предмети од високата корупција, мора да определи дополнителни суди и поротници. Дали може да се направи споредба или да се примени принципот на работа и улогата на поротниците во американскиот судски систем? Тешко е да правиме компарација помеѓу американскиот правосуден систем, затоа што станува збор на сосема други економски, обществени, културни, религиски, би рекол, други вредности, демократски вредности на едно општество. Во Америка постои големата мала порота, начинот првен на изборот на судовите поротници, начинот на донесувањето на одлуките и така натаму е сосема друга методологија, така да воошто би рекол невкусно или е невозможно да се направи една паралела. Нанев, можете ли да посочите случај во македонското судство каде судиите поротници го надгласале судечкиот судија? Посечувајќи предмета со Расчански Лозија, имавме двајца судии професионалци и тројца судии поротници кои што при донесувањето на одлуката и изрекувањето ги надгласа судиите поротници. И токму тој случај всушност покажува колку всушност е значајна улогата, позицијата и надлежностите кои што ги имаат судиите поротници. Што треба да се промени за да се избегне можното влијание и сомневање за корупција во текот на судската постапка? Никогаш не може 100% да се гарантира дека ќе бидат исклучени сите влијанија во текот на една судска постапка. Знаете, во текот на судската постапка постојат секаш две страни. И секаш остава сомнеш на незадоволната страна дека може би нешто дополнително со одредени влијанија внатрешни и надворешни, кога мислам на дворешни влијанија, пред се мислам на одредени политички или бизнес влијани и така натам, во зависност од предметот, да има према оние кои што ја донесуваат одлуката. Но за мене секаше клучното прашање интегритетот на оние кои што извршуваат судската одлука, и во таа насока јас ги охрабрувам сите мои колеги дека одговорноста мора да биде индивидуална, интегритетот мора да биде на прво место. Стадион. Информативни и контактна емисија за вашата вистина. Лазар Ранев беше тоа. Страшески. Веднаш реагираше. Сакаш да кажеш нешто? Да. Сакав да кажам дека од почеток кога почнуваат судињата, односно АКМИ системот ги одредува кој предмет кај кој судија ќе падне, веднаш, значи председателот на кривичниот совет ги одредува поротниците. Еве, повторно ќе се навратам на случајот ТНТ. Значи не може да не знаел председателот на кривичниот совет на суд дека двете судики имаат навршено 60 години и ги ставува предметот ТНТ. Значи двете судии поротнички. Значи мора да се внимава. И доколку АКМИ системот го определи судијата, може би некој судија е пред пензија, мора да се остави разумен рок да се пременаџира. Менаџирањето е на тука проблем. Не е проблем. Спомена на нешто. Да, значи менаџирањето, доколку се увиди дека тој судија е пред пензија и се става некој оптимален рок за завршување на судскиот процес, може тој предмет да биде префален и кај друг судија. Заради овие можности што ги најавувам. Во ТНТ случајот, двете судии поротнички беа назначени во судскиот совет да судат заедно со судиите со веќе навршени 60 години, што по закон автоматски е тоа. Значи не е тоа дека ние направивме притисок, не е тоа дека некој имал закани. Самиот кривичен суд, кога ја разреши во Ласкарци судијата поротник заради протек на мандатот и заради навршување на 60 години, исто тоа го свата поротник што беше во
Тенте случајот дека истото важи и за неа. Значи, нашето, моето лично укажување и на сите мои колеги во случајот Тенте беше дека поротниците, за самата поротничка, конкретно ќе се наоѓам, дека доколку се појави на судење би направила кривично дело. Тоа не е закана, тоа е укажување добронамерно. Добро, судијата... Повели. Ние веќе се наслушавме дека судиите поротници, значи, тие не се адекватно тетирани, не се заинтересирани за процесот. Јас си кажав дека имаме и доста суди протеси по политичка, по партиска линија донесени. Меѓутоа, ајде, сега како што со опасност од суди кои имаат навршено 60 години, ајде го земе случајот тортура. Тортура Александар Истецка судиката. Се врати на повторно судење поради откажување од фамилијарни причини на една од протичките. Е сега, кога веќе го имаме на повторно судење, тогаш може сега да се реагира тука и да се изменаджира. И да се изменаджира, али види како се менаджира. Јас сега ви кажувам дека тортура нема никогаш да има завршеца и тој ќе застаре. Еве ќе ви дам податоци зашто. Почна повторно постапката. Нема резервен поротник. Има резервен поротник. Не, нема резервен поротник. Има тортура? Има. Сега има. Сега има. Сега е ставен. Има лице с кое во одминати години не е заменето. Значи има година, тоа се моја информација од кои што ги добивме, да што ние вршиме мониторинг на сите предмети на СЕО, сега и на ОЈО, и таму исто немаме. Тоа не е проблем, извини, на судечиот судија, тоа е проблем на председателот на судот. Тој ги менаджира овие работи. Тој треба да ги изменаджира, да ги стави во рамка и да каже кои суди и поротници мора да продолжат понатака за да пусти судот. Али судечкиот судија е тој што ќе побара председателот на судот. Па после председателот на судот ќе побара судскиот совет да се назначи судија поротник. Не, назначувањето на суди и поротници во судските случаи го прави исклучиво председателот на судот. А судскиот совет назначува, ги избира само. И констатира престанок на мандат. Од нашиот мониторинг ние имаме јасна слика што се случува во случај тортура. Значи, Александра Ристеска крајно лошо го води тој спор. Сашо Мјалков си бара пауза. Судикот одредува пауза 15 минути, он кажува не, 30 минути ќе биде затоа што имам доволно време за јадење. Судикот кажува добро 30 минути. Значи, во тортура истиот Сашо Мјалков тортура врши обвинителот. И се не би штител никога, меѓутоа сега вака да ви кажам. Во околината на судот нема ништо за јадење. Како можеме ние како одбрана, еве како адвокати или вие како представници на ОПА да јадете? Добро, за 15 минути да појдете и да јадете и да се вратите на судење. Мислам стварно не би штител никога. Во самото судење Сашо Мјалков не дозволува на обвинителот да земе збор. Значи го попрешува, судиката не реагира. Тоа е друго веќе. Тоа се моменти од мониторинг. Лично сум присуствувал на судењето за тортура, имам сосема спротивно мислење, навистина многу коректно се води судењето од почеток до крај. Може би останува отворена дилемата за тоа колку често се закажуваат ручиштата. И во тортура, и во ТНТ ние сме дозволиле да нема присуда за ваков предмет 2 години. Тоа значи дека судот е пасивен, или дека не можел да процени, или дека не знаел. Верувајте дека и судиите и председателот на судот беа изненадени кога обвинет им вели поротничките ви се со истечен мандат. Тоа во пристојна држава не смеа да се случи. Обвинетите, мислам, не смеа. Ги користат сите легални права, легитимни што им стојат на располагање. Ние дозволивме обвинетите да ги знаат сите родендени на поротниците. Тоа е недопустливо. Маглешев, проблем е кој и тоа немарност. Секако. Меѓутоа уште поголем проблем е ако има намера во тоа. Така. Може би сега страшки ги разбуди судиите дека можат и на тој начин да менаджираат во корист на некои коруптивни. Господине Михов, вас ке ме прашам, меѓутоа да слушаме претходно снимка од адвокат Виолета Петкова, кој што порано има искуство како судија поротник. Михов, размислувајте на тема колку менаджирањето од страна на судијата е проблематично. Еве, слушнавте неколку примери. И колку тоа може да биде извор на корупција. Може би судијата намерно, која ги бира судиите поротници, го има во преди тоа што сега се случува со ТНТ. Може би и таму, сега не сакам никога да обвинувам, меѓутоа како можност
не треба да ја исклучиме. Виолета Петкова, па после тоа се враќаме во студио во Штип. Судијата Поранешен Михов, прашањето му го постави. Значи, хипотетички и законски двајцата поротници можат да го надгласаат судијата, меѓутоа у пракса не е така. Како поротник те повикува судија, судечки судија во предмет. Значи, доколку не соработуваш, доколку не постапуваш онака како што размислува судот, може и нема да те повикаат. Колку судиите поротници, односно граѓаните, се свесни за улогата што имаат? Моето мислење е дека поротниците не се свесни за својата улога и дека чекаат одлуката да ја донесе судијата. Да бидат само... Ова го велам и од аспект на поротник, меѓутоа и од аспект на адвокат. По случајот со ТН-та, кога видовме дека колку е битно дали еден процес, односно судијата го менаджира како што треба и улогата на судиите поротници, всушност ние ги видовме, станаа видливи. Колку ти е тој надоместок што им се дава, може да биде основа за корупција? 600 денари на ниво на цела Македонија. Предходно сосем симболичен и беше различен. Например, во Штип беше околу 200 денари, Скопје беше 300 и така натака. Тоа не е надоместок кој што треба воопшто да се анализира дали предизвикува или не коруптивни или некоруптивни можности во постапките. Значи, не е основниот мотив да се биде поротник надоместокот кој што се прима. Колку би требало да биде? Значи, ние имаме судии, ние зборуваме за корупција на високо ниво во Македонија, кои што се платени, колку што се платени, јавно е, знаеме сите, и дали со било која реформа во таа област на доместокот на поротниците ќе избегнеме корупција, во никој случај. Се надевав дека со новиот закон за кривична постапка, кај нас се применува од 13-та, се уште го викаме нов, ќе се воведе онаков систем на порота, како во, да речам, Америка, она што го гледаме во филмовите, меѓутоа, така е во западните демократии. Значи, поротата е издвоена, тоа е граѓанскиот елемент, таа е издвоена од судскиот. Значи, поротниците ја носат одлуката за вина. И понатака судијата си одредува казна. Тоа се надевав дека ќе биде и кај нас така и ја мислам дека решението е таму. Колку адвокатите во перспектива ќе го користат ова што го направи СТН-та? Значи, да се стопира некој процес, да се врати од почеток? Законот за судови има многу малку одредби за поротниците. Можат да бидат лица со ненавршени 60 години. Значи, постари од 60 не можат. Меѓутоа, тоа се правилата за избор. И не знам зошто се создаде толкава фама од тој случај. Тука беше потребно едно автентично толкување од Законодавно-правната комисија и се тоа да се реши на најдобар можен начин. Значи, може да се бира и лице со 59 години и 11 месеци. Се бираат на период од 4 години. Ако не му истекол мандатот, а го бирале пред истекот на 60 години живот, ја не гледам проблем до крајот на мандатот тој судија поротник да постапува. Парадокс. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе канал 77. Нема поубаво чувство од започнување на денот со вкусен појадок. А уште поубаво чувство старт на денот со вкусен појадок на промоција. Секој работен ден од 8 до 12 часот. Намалување од 30% на дел од нашите појадоци. Радио Кафе канал 77. Ваша причина за добар старт на денот. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Facebook. Канал 77.мк _ YouTube. 11:21 минута. Со судиите поротници зборуваме. Виолета, ја слушнавме. Страшински, не се согласува баш со тоа што го кажавте вие за... Че вели дека можело многу поинако, джабе толку врева се кренало едно толкување во собранието и дека не е точно дека со 60 години повеќе не може да биде... Толкување не судија. Може да бараме од собранието затоа што децидени и јасен е законот.
Законот вели дека судија поротник му престанува функцијата ако тоа сам го побара, ако трајно ја загуби способноста за вршење на должноста, ако е осуден за кривично дело со казна затвор од најмалку 6 месеци, ако неуредно и несовесно ја врши функцијата и со навршување на 60 години. Значи ако биде избран како што кажа колешката на 59 години 11 месеци, тој може само да биде еден месец. Кога ќе наврши 60 години не додека му заврши мандатот. Не. Значи со навршување по на 60 години не му по законот му престанува функцијата. Имаше една иницијатива која што ја поднесе сега покојниот сам Филипов пред Уставниот суд во однос на тоа дека не може судиите да судат до 67, а поротниците до 60, односно се дека се доведени во неравноправна позиција пред уставот. Уставниот суд се изјасни. Секако дека се изјасни, тој вели да, меѓутоа судиите имаат посебни права и овластувања и не може да бидат исти како поротниците, бидејќи тие се вработени лица, овие добиваат некаков надомест и во таа смисла тие не може да бидат идентични, тука дилемата во тој дел е решена. Оно што јас го имам како информација е дека не знам како се провлекол тој услов од 60 години кога би требало во постарите верзии ми се чини дека беше возрастната годница. Да, беше повисока и може би тоа би требало да биде предмет на некаква законска измена. Меѓутоа, во постојниот закон тоа е императив. 60 години и нема повеќе дискусија, тоа е тоа. Абе, не го разбирам тоа, треба да бидат помудри, позрели. Зошто тога што толку ја ограничуваат возраста? Може би на 70-80 години уште подобро би расудувале. Ограничување има секаде, да, и во Европа и во светот, тоа мора да биде некако лимитирано. Дури да речам, мисля, чини дека во Германија минимумот е 25 години. Се смета дека со полнолетството од 18 години би е баш доволно и немате видик, искуство и така натаму. Што правда, да, ние сега имаме суди и поротници со 18 години. Со 18 години суди и поротници. Имаме суди и поротници со 18 години. Тоа и во нашите монитори што ги работиме, се среќаваме со такви. Меѓутоа, стојле, пак ви кажам, значи не е проблем нити паричните средства, нити е проблем возраст и годините. Битно е кога тој судија поротник веќе се нафатил да ја врши таа функција. Неговата совест и неговото ниво на одлучување треба да биде равноправно еднакво со судиите кои нешто му го дава. Тие се поставуваат во таква ситуација, значи да бидат само малку примери со што не меѓу тие примери раштански лози во смисла. Значи еве јас бев на Алфа емисија од Сашо Димовски слушнав дека во Битола за еден битен функционер поранешен, така го именува, не знам точно кој, кај што двајца поротници го надгласале судијата. Да, ама на апелација пак... На апелацијаниот суд го укинале, а вратиле назад и заради тоа што, еве, предпоставувам дека имало некој притисок да мора да биде осуден, ги менуваат судиите поротници кои го изгласале тоа и ставаат нови за да го поминат судија. Тоа законски можна ли? А пак се менување... менаџирањето кое треба да го изврши председателот на кривичниот суд, дали е Скопје, дали е Гостивар, дали е Тетово, дали е Штип. Тој треба пред да ги назначува, да има јасна слика. Тој знае кога се родени, колку време може да трае, од прилика да предпостави колку рочишта би можеле да издржат, дали тие судии поротници утре можат да бидат проблем. Еве пак ќе се навратам на ТНТ. На првото судење јас му кажав на судијата: "Не можам тоа што вие за 2 години не сте го решиле предметот, јас да го решам за 2 дена." Тој бараш од мене за 2 часа да го разберам предметот со увид по предмет. Треба некој програм, ќе стават некои лица и одма да им извади колку може да биде, колку години. Го има, тие сите податоци, сите председатели на судови ги има, тие податоци за судиите поротници. Тие треба да направат оптимална проценка дали тој предмет може да трае 2 години или 1 година или може за 6 рочишта или за 10 рочишта. Зборуваме за интегритетот на судијата поротник. Ајде еден пример. Значи, во случајот 27 април, крвавиот четврток, со дополнителна проверка е спречено судија поротник да биде учесник на протестите на крвавиот четврток, само што не се здобил со кривична пријава. Дали го знаете тоа? Значи, председателот на судот го назначил судијата поротник во случајот 27 април. Ке го назначил да биде дел од советот, меѓутоа тоа не се случило, бидејќи сега, еве, ако ми дозволите, при проверката на поротниците се утврдило дека еден од нив, тоа е веќе избран, има формално донесено решение од судскиот совет дека е поротник во кривичниот суд. При проверка на неговиот Facebook профил се во очени фотографии дека тој имал влезено во собранието и дека требало практично да биде во советот кој што ќе одлучува за тој кривично правен настан. Тука секако постои институтот на иземање на поротниците, многу ретко на вистина барам јас во кривичниот суд, може би во неколку само случаи постои кога имаме една таква ситуација поради сомнежот за непристрасно постапување дека тој треба да биде иземен. Меѓутоа да речеме дека судот тоа не го направил,
а тој мудро си молчал, тој ќе судел во судечки совет и неговиот глас секако вистата значи, жена со гласот значи, на. Значи тоа е чиста случајност. Судијата, да. Значи, ево, таму имам и таму имам и поради што сам се откажа. Океј, значи тоа е чиста случајност. Ја го спомнав тортура, вие браните Александра Ристеска. Е, сега... Не, јас не ја бранам некој глас. Значи, можете, значи можете од нашите секојдневни објави, нашите мониторинг да прочитате за тортура сите објави. Значи, сите објави тие се и превземани од други портали. Прочитате што се случува во случајот од тортура, пак и разговараме понатаму. Јутро тоа не е сега предмет, ајде ќе да збориме за случајноста во судија поротник во случајот 27 април. Овде во тортура имаме нов судија поротник. Значи, дојден е нов судија поротник на местото на тој што си имал фамилиарни здравствени проблеми. Дојдете кај мене во канцеларија, ќе ви докажам дека е партиски војник. Дека е партиски активиста, цела фамилија се партиски активисти. Па како може по случајна номинација на судија поротник све да се стават партиски активисти? Па затоа што луѓе ние имаме 80% од судиите поротници се партиски дојдени, со партиски книжки се само дојдени. А судиите не се така? Тоа не е фактичка состојба, а ние сега збориме за некоја општествена одговорност, морал, етика и ова со чисто. Дајде да видиме кај сме што сме. Меѓутоа да бидеме искрени, никаде во законот за судови нема децидно наведено дека судијата точно. Поротник не смее да биде член на политичката, да неговите убедување во таа смисла. Точно. Ние говориме точно. За непристрасноста во постапувањето. Господа, Каме половина од Македонија. Господа, госпо, ставите полека. Да. После тоа запиши таму. Партиската припадност не му дава на судијата. Вака, го забравивме. Или на судијата поротник или на било кој да не работи професионално. А добро, критериум има и да не е член на партија. Добро, нема. Столе мора да се вмешам овде бидејќи имаме контролирање. За судијите важи за поротниците? Важи. И што пишува во кодексот за етика да може партиски да се судија не смее да биде. Добро, го запоставив кон судијата. Столе, не само тоа. Студиото во Штип. Господа. Прво ќе придеме на тој компаративен дел. Слушаме. Но претходно јас би прочитала нешто што е какви се искуствата со суди и поротници во Европа и во Соединетите Американски држави, а после тоа да му дадеме повеќе простор на судијата Стојан Михо. Европските земји главно имаат слично граѓанско учество во судските процеси. Австрија има елементи на поротничко судење за сериозни криминални случаи. Белгија пак ја има зачувано поротата преку Високиот суд за сериозни криминални предмети, политички криминал и криминали од меѓународното право, како што се геноцидот и злосторствата против човештвото. Во Франција, обвинетиот има право на судење со порота само кога е обвинет за криминал кој носи најмалку 10 години затворска казна или 75.000 евра казна за правни лица. Поротниците одлуката ја донесуваат заедно со три професионални судии. Интересна и невообичаена форма на порота има и Грција, земјата од каде што всушност потекнува концептот на порота. Тука, според Уставот, криминалните случаи се водат од така наречен мешан суд, составен од три професионални судии и четири поротници кои одлучуваат за фактите. Поротата не донесува одлуки кога се работи за тероризам, туку ваквите случаи се препуштаат на повисоките судски инстанции. Во Шведска, обвинетиот има право на судење со порота, доколку е осумничен за повреда на фундаменталните права на слобода на говор и слобода на пресот. Доколку се работи за клевета или расизам, на радио или во весник, обвинетиот има право на судење со 9 поротници. Судењето со порота во САД е гарантирано со 6-тиот амандман. Поротници можат да бидат американски државјани со навршени 18 години кои разбираат англиски јазик и не се претходно осудувани. Поротниците се бираат по случаен избор. Судење со порота има за криминални случаи за кои се предвидува казна поголема од 6 месеци или за посериозни граѓански постапки. Поротата се бира пред судењата. Потенцијалните поротници доаѓаат во судницата за селекција. Овде судијата и адвокатите од двете страни по низа испрашување ги бираат оние кои сметаат дека се најкомпетентни за правично судење. Поротниците имаат големи одговорности и во голем број од случаите. Тие се оние кои одлучуваат за нечија судбина. Поротниците треба да внимаваат на судските процедури и да ги следат наредбите од судијата. Интересно е што на поротниците им е забрането да читаат или да следат вести поврзани со случајот. Едногласна одлука се носи за кривични случаи, а мнозинска одлука за најголем број од граѓанските спорови. Доколку треба да се донесе смртна пресуда, мора да има едногласна одлука од поротниците.
Само државата Орегон не бара едногласни одлуки за најголем број од кривичните случаи, туку бара мнозинство од 10 спрема 2, но едногласна одлука за убиство од прв степен. Парадокс. Така изгледа судскиот систем во Европа и Соединетите Американски држави. Ке се вратам на оно што го пишуваат нашите слушатели во меѓувреме, додека беше она жестока дебата во Скопското студио. Има едно прашање од слушател, вели: прашајте колку треба да се плати на еден поротник за да се бара одговорност за цел ден, за само 500 денари. Санде Коце вели: во 1980 година јас со виша управна школа и две мои колешки со средна текстилна школа, сопруги на адвокати, суди и други големи цверки, бевме избрани за поротници. Во целиот мандат јас ниту еднаш не бев повикан на судења, а сопругите на тие цверки беа на сите судења. Ете затоа никош не верувам во судство и полиција. Еден те тужи, друг те суди, едно тело со две глави. И еден слушател на чет вели: кое ли судство, кое ли порота, обвинители, адвокати, политичари, мафија невидена, премиер кој тврдеше дека има страшни снимки за Смилковско езеро и дека цела вистина ќе се дознаела само ако тој дојдел на власт, сите трчавме заев за спасител да го гледаме, сега вели оти горе долу никакви снимки немам за Смилковско, каде е тука правната држава? Друг слушател на YouTube има ваков еден коментар: не го замарајте овој беден народ, судството беше корумпирано, сега е двојно корумпирано. Така велат нашите слушатели. Има уште интеракции со слушателите, ќе им дадеме простор сигурно до 12 часот. Столе, нашиот гостин овде во Штипското студио реагираше доста на дилемите кои што ги почна нашите слушатели. Да, тоа прашање што го поставив околу менаджирањето. Но и околу автентичното толкување. Па, видите сега, прво и основно, општо земано, не е се така црно, како што... Еве, гостите тука кажуват за судството и однос на судите поротници. Прво и основно е, значи, председател на Совето доби го предмето. А ако треба да се суде, значи, во Совет со суди и поротници, он прво мора добро да го проучи предметот и да знае од прилика тај предмет за колку време ќе го заврши. Ако смета дека, например, ќе го заврши за пократко време, тогаш, значи, председател на судо одредува кој ќе бидат суди и поротници, меѓутоа, председател на судо, па и председател на судичкиот совет, мора да провере дали судите поротници кои се повикани и кои треба да учествуваат во текот на целата главна расправа по конкретниот предмет има пречки да бидат изземано или има друга пречка што не смеат да бидат судии поротници. Законот е јасен, нема што да разборуваме. Ако 60 години напуне судије поротник, со тај ден, таа минута му престанува мандато, без разлика дали судскиот совет го разрешил или го разрешил. Не може, он на пуни 60 години мора да престане мандато. Значи, и тоа треба да се внимава, кај се одредуват суди и поротници. Да се постават, ако судењето трае подолго, суди и поротници кои имат, например, до крај на мандато уште една до две години. И за судите и поротници исто е многу битно, затоа што новите суди и поротници, значи, се избират пред да истече мандато на старите суди и поротници. И во такви случаеви, значи, суди и поротник што бил у предходниот состав, ако нема наполнето 60 години, може да биде повторно избран како суди и поротник. И тај може да продолже, значи, натаму. Не е дозволено никакво толкување на законот. Што има да се толкува? Ако судскиот совет заспал и не го разрешил поради тоа што имал 60 години, судијата поротник не може обвинети од браната да трпат негативни последици. Тука адвокато е сосем јасно. Законот е сосем јасно. Какво толкување? Нема толкување. Таа е законска императивна одредба и мора да се почитува. Е сега, судијата председател на совет мора добро да ги пуче, мислам да ги спреме и судите поротници. Ти каже, судеме за тој и тоа, за тај и тај. Има ли пречка некоја? Што вие, например, не може да се јавите како суди и поротници тука. Да немате некое влијание. Знаат ви сите оти сте суди и поротници, може да видите и на вај предмет суди и поротници. Они се изјаснат.
дали има пречка или нема пречка. Што значи, ако вике, главната расправа ќе трае подолго, абе задолжително тука нема што ти да, мислам да си правиш експерименти. Потежок предмет назначува се, законно вика, може двајца судии или двајца судии поротници. Нека го следат судењето. Затоа што луѓе сме, може секој да се разболе. Не мора да види од некој влијание, што му наруши му се здравствената состојба. Некој не го верува, ние одма мислиме не криминал е. Не можеме така да размислуваме. Прво не смееме така да размислуваме за на судска фела, меѓу која и судите поротници. Тоа се честни луѓе и не можеме сега ние да гледаме криминалци и да некој ги подкупува и дека некој ги застрашува. Не, генерално така не може да се размислува. Затоа што еве, кои се решенијата? Ај вака прво, Михов. Сакате некој да го прашате, го коментирате, Михов, се плашат од суди. Па макар и поранешни. Ја слушнавме новеска компаративните тие сознанија, англосаксонско право, континентално право. Да, да, да. Го слушнавме и делот од Виолета, адвокатката, да, што вели дека јас се надеав дека ќе инклираме повеќе кон англосаксонскиот, кон американскиот пример, меѓутоа тоа не се случува. Да, Столена, ако забележа што кажа Здравев, ли... дека имало и предлог од некој да, од судиите, за тоа ќе зборуваме. Дека, прво дека сега не треба да има порота. За споредбата со овие другите системи. Сосема поинаков систем е тој американскиот, таму прво се утврдува вина од страна на поротата, да, па после тоа судијата одредува казна. Кој е вашето размислување? Реков сте биле долго години и во социализам, и во капитализам. Повелете. Види, јас сметам дека пригласањето, дали сторител го сторил тоа кривично дело или не, мора да учествува. Значи, и преседателот на Советот и судите и поротници, некако што е во западните земји. Тамо, значи, поротот одлучува за вината. Односно, дали го сторило обвинетиот кривишното дело и дали е кривиш одговорен. Оти он може да е го сторил кривишното дело. Меѓутоа да не е кривиш одговорен за тоа што поради некоја болест е неприсметлив. Значи, прво се гласа дали го сторил, второ се гласа дали е кривиш одговорен, трето се гласа за санкцијата. И сега, ние еве тука судираме, се сменили го поротниците, сменили ме и одма мислиме на криминал. Епа, у западните земји е друго. Ако предметот се укине, значи поротата се мене и он ја вика таа исчадена порота. Порота што не може да даје сјај. Али не мислите дека тоа е сторено поради криминал. И затоа не можеме ние така да размислуваме. У тој начин, јас мислам дека судите поротници се честни луѓе и има исклучуци. Меѓу тоа е. И видите, ние сега зборуваме за 3-4 предмета тука. А судо, сите судови, решават по 10.000 20.000 предмети у годината. Е, па ако се земе 10.000 20.000, збораме сега за 3 предмета. Ја не викам, мора и тоа да се елиминира. И не смее председателот на Совето, олаквото да постави судија породник кој му стечел мандато. Мора да дисциплинската е председател на Совето да биде земан и да биде разрешен. Не може таква неалкава и нестручна работа и несовестна. Сега му помагате на Страшевски, треба од судијата дисциплински да биде разрешен заради тоа што не го менеджирал како што треба, не ги земал во предвид. Ма мора да се менеджира. Во 10 случаи да има негативни менеджирања. Да. Имаме реклами, па ајде, се враќаме. Ама во 10. Да, се враќаме на темата судија поротници после реклами. Парадокс. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе канал 77. Неповторливо и пријатно чувство во прекрасен амбиент, исполнет со позитивна енергија, совршена храна и услуга. Место кое краде насмевки и воздишки. Радио Кафе канал 77. За да ги разбудите вашите сетила за вкус. Свртина 078-500-077 и 032-613-777.
Стадион Контакт 032 397 707 и 397 727. Вибер и WhatsApp 072 60 77 77. Канал 77.мк. Косацрта Facebook. Канал 77.мк. Косацрта YouTube. 11:40. Ајде околу овој споредбениот дел да финишираме. Маглешев, секоја држава си има специфики, колку може ние да имплементираме нештото, затоа што таму сигурно и поротниците се заштитени. Тешко можат да ги дознаат, барем во тој првичен период, тоа ние кои што се мокни, кои што може да влијат на нив. Не знам како е тоа речено. Маме слушател, режија ми кажува. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ајди него да го слушаме. Поздрав од Битово. Ева, кај голема благодарност јас имам на Социјалдемократскиот сојуз во овие три години, што за нас обичните луѓе, кои што бехме навикнати да ги памтиме презимињата само на фудбалери и на ракометари, ги научиве човек сите суди кој како се презива, стари, бивши, завршил мандат, оне, кој обвинител... Да, не знам дали знаете, сега се подготвува Панини албум со сликички ќе има. Да, веќе има и такви, сите ги знаеме. Шо, но тоа е многу битна работа, транспарентноста. Нека така, се знае, така, мислам дека така, тоа е добро. Наместо да збораме за гази на фабрики што дошле да отворат овде во Македонија, нешто ние цело време бораме за обвинители, за суди, за како еден исти закон на 100 начини се толкова, тоа не е еден овај закон, дали до 60 или преку 60. Сите закони кај нас е такви со 300 ума. 300 ума, се може да си кажеш како што сакаш. Интересно е се, например, гостино ваш спомнува, вели, ние дозволивме на осудените да ги памтат родендените на судите поротници. Па амбасадорите, бе, човек, ги памтеа родендените на Катица Јанава, памтите со торти кошата, и вие са сакате да не убедвате во некоја реално судство, во кој што вие сте маргиналниот дел. Секјавате за тие работи, не? Тогаш ви беше се тото нормално. Ама во случајот на режимо, тогаш беше малце поинако. Иначе ке ше ги спомнувате овие сега Космос или како и кажвате ТНТ, тие сите, кои имате прашано, например, Фијат Тановски, на кој начин го добил те земишта да заградба таму, оти јас ти гарантирам дека е тој поголем криминал, ако го истрашите, од ова што имал тој надградба на дадените димензии. Ама не, сега конфликт на интерес е малку тука, го имаме адвокатот, сега не знам дали сте се договориле предходно. Знам кој е адвокат. Така, добро, ај за судија поротник, дали вие би биле, дали имате такво искуство, не, дали сте биле на суд? Сме биле, јас не знам, нема е правено мувет, јас стигнав до трета година на правниот, ми беше мерак многу да завршам сите овие науки, ми лежа, ги сакав, меѓутоа испаднаш и испадна и нема врска се тото. Меѓутоа, дека вие во ваква ситуација, бре, луѓе си давате преголемо значење. Значи, значењето го губите во тоа што самите аплак, знаете дека се јавува Бејли или моди натребу, дали е тоа во ДИК, дали е во Уставен, во Врховен, во Кривичен или било кај, му кажува дека ќе ова работа ќе биде вака и вака и точка. И сега мене ме интересира како тие исти суди ви кажуваат после вас на судите поропници дека слушај, ја велам вам да ти кажам, се јави Бејли, ова работа ќе оди вака. Или вие ќе му речете... Па не треба, не све, не може. Судијата поротник сам треба... Абе, немој да се одлучи како, врз основа на тоа што го слушнал, што го видел како доказ, како сведочење, како изјава. Испадна дека се корумпирани само судите, ама овие нашите суди поропници, например, цела ноќ не спијат. И од тоа не спијање никако до сега не видовме еден барем доказ да има за заед. Се што се проговори околу Заев, се нема докази. Се експресно. Вака да ве прашам, вака да ве прашам. Ајде да ме дали праши. Е подобро со име и со презиме да се потенцира судија како што сега го правиме тоа, или воопшто не треба да се зборува за судиите? Вири, нека да си права што сакат. Да се вратиме назад, пошто гостите не... Знаете, има една максима, порано ја употребуваа многу често политичарите, па и сега. Судски одлуки не се коментираат. Така, сега вака... Ама има некој друг ке рече, ајде, де. Так, добро. Е, сега јас да те прашам тебе, дали ти си имал, например, до сега потреба од судење од некој? Не, бев само сведок. Еднаш и... Првата, ба, ми беше забавно, судиката ми рече, так, да си на обвинителна клупа, нема вака да правиш. Кога разбрати барат микрофон, да, кога да разбрати која е судиката?
Одма која видов тогаш. Не, затоа што кај нас, кај е првата грешка. Стално ние кој имаме потреба и дали тужим или не тужат, прво што прашуваме? Одма прашуваш кој е судијата. Зошто? Зараз видиш која е жената му, која е син му, ќерка му, чиј татко. Добро, значи, вашата поента е дека не треба да се знаат судиите. Ама и да се зна, пиротен ќе го знаеш и да го криеш, ќе го разбириш. Ние самите ги правиме корумпирани. Добро, кое е решението? Нема решение, ние уживаме во ваков систем, сто пати ви имаме кажано. Сто пати. Не, оти не се проблем само судите, проблем си и професорите и докторите. Зошто твоето дете мора да биде одлично? Не мора да биде. Зошто трчаш на полгодие да му се поправат оценките? Зошто? Оти не речиш колку што научило детето моето, толку нека има. Зошто не речиме, ево нека судат судите, па што сака нека биде со овој предмет, кај што сум тужил. Меѓутоа, добро рече тој еден предмалце. Кај нас, ако не ти одговара судата, тогаш е судството корумпирано. Иако добро, добро, да добро. Благодарам за јувањето. Благодарам. Да, на нев го рече тоа. Не може до крај никогаш да се каже дека немало вака, затоа што секојаш има незадоволна страна. Ајде кратко за овие споредбите со американскиот систем. Пошто ми зема збор преска и да ви препочнам. Значи, ние сега правиме споредби, дали кој систем е подобар, кој би одговарал кај нас, дали англосаксонскиот систем што се применува во Америка, Австралија, овој Англија и оние поразвиени демократски земји каде што владее правото, каде што има сигурен систем и таму воопшто не е проблем да се биде судија поротник. Затоа што е тоа и чест и вредност да се биде судија породник и тоа е чест на секој граѓанин. Во споредба со овој континенталниот европскиот систем кој е кај нас, имаше, прочитав, значи 2015 година адвокатска комора, ако се ќавате, јас сега брзо прочитав негде, дека имаше округла маса инициатива за воведување на англосаксонскиот систем во делот на, мислам, согласање со тие големи пороти, широки пороти. Исто да го прочитав и во една статија кај што Синдикатот на Основниот суд Скопје 1, таа статија од 2018 година беше, бара да се воведе тој амерички систем и во нашето законодавство и да се гласа со тие големи пороти од 15, таму 12 до 26 поротници. Меѓутоа, и сега се прашувам, зашто 2015 година баш адвокатската комора тоа го бара, па после тоа и Синдикатот на Основен суд Скопје 1, кога знаеме ние ништо све треба да поминеме, како нација, менталитетот, свеста, да ни дојде на тоа ниво, на тие земји кај што има таков систем, а замислете сега да тоа помине, да го имаме ние овој систем со големи пороти и имаме гласање овие случаи што се водеа сега сите големи предмети, да треба да одлучува поротата за вина. Требаше во карантин да ги... Значи, поротата да треба да одлучува за вина. Нашиот, ние, тоа е моје мислење, дека требаше поротата во не само што нема да заслужуваме англосаксонскиот систем што не сме дораснати. Ние не сме дораснати за континенталниот систем. Знаете за нашо треба? Знаете, треба гласање на поротници граѓани во римско античко време, па во стоби во арената да донесеме таму било до 500 граѓани за помали премети, од 500 до 1500 сезони смртили живот. А, така да и да ги однесеме сега да го судиме Брујевски во стоби арената пред 1500 граѓани изборни случајни како што се избираат на овие на конкурси на анкети за политички партии и таму ќе имаме проблеми. Малку се 1500 граѓани да се собера 1500 порота пак со поише пари ќе паја. Значи ќе треба со 10.000 арената во Рим да ја купиме и да ги однесеме таму. Како викат бугарите, се се набира, ако не може со малку со пари. Со многу пари. Значи, реклами, па се враќаме и финишираме полека. Зборуваме за судиите поротници. Емисија за вашата вистина. Стадион. Нема поубаво чувство од започнување на денот со вкусен појадок. А уште поубаво чувство. Старт на денот со вкусен појадок на промоција.
Секој работен ден од 8 до 12 часот. Намалување од 30% на дел од нашите појадоци. Радио Кафе Канал 77. Ваша причина за добар старт на денот. Сана, осигурителен брокер, секогаш тука за вас и вашите најблиски. Со најдоброто приватно здравствено осигурување за 515 денари месечно. Сана, осигурителен брокер, Битола. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Да, да погледнеме што напишаа нашите слушатели кои што не контактираат преку чет на mms.mk/chat на Facebook, исто така и на YouTube, каде што, меѓу другото, можете сите овие содржини да ги читате и да ги гледате, како и на Twitter. Некој предлага потекло на имот на сите судии да се испита, да видиме што направиле од плата. Друг прашува колкави се примањата на нашите гости. Прашува уште едно прашање имаме од слушателите, вели, прашајќи гостите, дали тие се во спрега со власта, полицијата, иако ние како граѓани очекуваме, не очекуваме јавно да признаат. Понатаму, ако имаш милион евра во оваа држава, што и да направиш, нема да одговараш. Така е размислувањето на слушател на чет. Сите адвокати, обвинети, поротници, суди и дактилографки се болни за судењева за висока корупција. Понатаму уште едно, а што се важни поротниците кога никој не ги слуша? Уште нешто, чет, судството 80% корумпирано, господине, да има и поштени судии, меѓутоа тешко е да ги најдеш во Македонија. И уште нешто, знаете што е парадокс? СДСМ 50 години не убедуваше дека комунизмот е најдобар, а ако треба и својот живот ќе го дадеме, ама комунизмот не го даваме сега. Истите тие велат дека капитализмот е најдобар и стана најголеми капиталисти. Тоа се размислувањата на дел од нашите слушатели столе и мислам дека со овој дел од комуникацијата ќе завршиме. Да, Магдешев и Страшевски, кратко мислење за овие компарациите што ги правевме. Да, ми се чини дека постојниот систем кој што ние го имаме одличен, може би требало да се преиспита, да речеме, во делот на надоместоците сепак да бидат малку попристојни, бидејќи да бидеш поротник во Македонија не е професија, меѓутоа треба да гарантира дека на некој начин берем некој просек во смисла доколку одите на студења редовно ќе го добивате. Според моите истражувања, поротниците не добиваат повеќе од 6 до 10 илјади денари месечно. Со толков приход, верувате дека навистина некој може би во бутик би заработил повеќе или како такси возач, затоа на почетокот ви реков дека не би се согласил јас да бидам поротник. Од тука велам, законските одредби се навистина солидни, останува да се приспита делот околу финансискиот надоместок и околу тоа дали треба да се прават дополнителни проверки, односно повторно да се размисли за идејата за интегритет. Да, може би тоа да биде на товар на државата, не да го плаќаат тие самите, бидејќи државата има потреба од поротниците, а не тие практично од неа. И секако во еден дел може би тука моето размислување дали би требало да се направи друг тип на проверка, да речеме, дали за пријавениот има некакво полициско досие, може би тоа нема пресуда, меѓутоа има некакво девијантно однесување, бил пријавуван, не осудуван, апсолутно. Не е критериум. Може би, бидејќи знаете како, поротникот во суштина како и судијата треба да биде угледен, угледна личност. Доколку тој имал 2, 3, 5 или 10 пријави во полиција за нарушување на јавен ред и мир, тоа не завршило во суд, сепак тоа е индикатор дека станува збор за условно речено дискутабилна личност. Треба и службите да се да речеме за што да не. Да, да, да. Ги проверат досијата. Страшевски. Па јас мислам дека системот наш е добар околу судиите и поротници, пак ви кажав, оној кој се нафаќа да ја врши функцијата како судија поротник треба кај него да проработи свеста. Тој е свесен и на финансиската состојба која треба да се која ја прифаќа и одговорноста која ја прифаќа. Значи, ако се нафати на тие две работи, тој мора свесно и одговорно да решава и да одлучува во постапките и да активно да учествува во нив. Значи, не можам да прифатам дека слаба е мотивацијата финансиска и дека треба судијата поротник да седи само да биде декор во тоа. Тогаш е проблем кај самиот судија поротник. Значи, тие решаваат за многу големи суми на пари, за многу големи драстични драконски казни кон обвинети, решаваат нечиви судбини на цели семејства, а не може да се понаша така
индиферентно кон целата работа заради тоа што зема слаба плата. Тој се нафатил веќе да ја врши таа функција и чим се нафатил да ја врши таа функција мора да ја извршува. Треба да има и одговорност. Друго е, пак ќе кажам, единствен начин и проблем кој настана и медиумски еве се експонира ова за судиите поротници, настана по мене без причина, поради тоа што законот наш е дециден и јасен. Ма, случајот ТНТ можеше да се реши само со еден. Јас не прашам веќе кој знае колку такви примери имало порано, се треба ревизија, па никој не реагира. Знаете сега, не да испаднам дека јас сум најпаметен или сум го волчил или не сум го волчил. Го волчивме заедно сите, значи што бевме во одбраната, го волчивме тој проблем и го кажавме на самиот судечки совет. Немаше реакција од нивна страна повратна. Се обративме со писмо до председателот на кривичниот суд. И од таму немавме, кога видовме дека во насока оди на предметот да има многу суштествени повреди, а една од тие и со судијава поротник, ништо не добивавме ако судијата поротник веднаш беше трнат и почнавме процесот одново, а еве и доколку случајот се завршеше, апелационниот суд има милион примери такви, кај што има пресуди и е судска пракса беше воспоставена дека ги укинува тие пресуди и пак чимавме залудно изгубени уште пола година или година, пак предметот одново, пак уште две години или три судења. Миков, мој, и со вас да завршиме, има предлози, тоа го каже и Здраев од судскиот совет, да се укинат судиите поротници. Да бидат само судии. Биде, во Западен Лео. Односно... Има предлог и од Туфекджич, од кој беше дека треба да се промени законот и да стои, додека не заврши процесот, да не може да се промени судија поретник. А видите сега, во Западен дел, поготово во Средните Американски држави, основен принцип е суде, суди е поединен за сите кривишни дела. Значи, со тоа што обвинети у негови обранител имат право во зависност од кривичното дело за кој се терети, да бират дали да и суде порота или да не и суде порота. До 10 години и суде мала порота, над 10 години или доживотен затвор, суде голема порота. Али значи основа, ако го барат, тоа обвинетите. По однос на нашиот систем, за судите поротници, и у Германија исто, шо и фале? Функционира судството тамо? Шо значи не е до системо? До нас е како го применуваме законо. Законо не смееме да се толкува. Законо мора да се применува. И мора, еве, сите сме на едно исто. Мора судијата поротник, како и судијата, да има интегритет за вршење на таа функција. Ако он нема интегритет, што сакаш ти му дај? Не бива. Значи правдата нема да биде задоволена. Тоа е најбитното. Интегритето. Е сега, за интегритето, да се знае дали та има или нема интегритет, нека се отвори на дебата, да се виде дали треба тие психолошки тестови, не ли треба и ред други работи. За тоа што... Зборуваме за ветник на судиите. Дали е потребен ветник и на судиите поротници? За мене, мислам, тоа е најнепотребна работа. Па ја наискрено ќе ви кажам. Еме уш тип, ние си ги знаеме сите судии. Сите татко и мајки што да дели и да правиле, тоа остана. Редко кој ќе нам докраде. Не спечелиле ништо, да. Добро, ќе видиме тоа. Ајде, кажете ми, кој има, например, на нова кола? Ајде, ако е така. Те отсуди и тоа. Добро, Весна, да завршуваме полека. Има ли некои информации што треба да им ги кажеме на секако слушателите, на гледачите? Ќе кажам дека денеска ова ново издание на Стадион Парадокс го гледавте на YouTube, го има на стриминг на Facebook, а за прв пат стадион ќе биде и на телевизија Ирис од Штип и канал Визија од Прилеп. Сабота од 17 до 19 часот и реприза од 21 часот до 23 часот. Значи, гледачите на Ирис и на канал Визија од Прилеп ќе имаат прилика да не гледат. А од наредната емисија се надевам ќе имаме најава дека ќе има и преземање од други регионални телевизии. Во моментов се разговара со неколку. И не заборавајте, ова е стадион кој што 27 години наназад го следите. Овој пат, прв пат го имаме како мултимедијална содржина. Нешто ново во македонскиот етер. И еве денеска тоа се обидовме заеднички да го направиме. Ке ги повикам слушателите, доколку имаат предлог за нешто да разговараме, сакаат да не контактираат на paradox
kanal77.com.mk ќе можат и да ни пишат. И оние вообичаени комуникации што ги имаме. Се надевам следната сабота ќе имаме прилика малку повеќе да искомуницираме за темата која што ја предвидуваме. Да, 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 значи можеме и од тие теми нешто да избереме да обработиме. На крајот може да го кажам следново, дека судијата поротници се битна тема, не се небитна тема, дека може да прават многу проблеми на правдата, а можат и да бидат во голема корист на правдата. Реформите за кои што се зборува постојано во судството, во секој случај да ги имаат во предвид и судиите поротници. Да не се бавиме само со големите теми, со законот за јавно обвинителство, судбината на СЈО, на вработените во СЈО, на обвинителите и така натаму, ветик на суди, а всушност, како и секојаш во малите работи, се крие ѓаволот. Судиите поротници со својат чест, со своето искуство, углед, интегритет и авторитет можат да им помогнат на судиите или да им одмогнат на лошите судии во името на народот, во името на граѓаните, како што впрочем се суди секогаш. Да најавам дека во наредниот стадион ќе зборуваме за фудбалот, ќе зборуваме за фудбалската федерација на Македонија. Ќе одиме на вистинските стадиони, ќе одиме на локалните стадиони. Како се трошат парите на фудбалската федерација на Македонија, кој што сигурно ги има над 11 милиони годишно, кои се добиваат од УЕФА и од ФИФА. Толку за денеска, стадион и парадокс заедно, специјално за вас, специјално за вашата вистина. До слушање. Стадион. Емисија за вашата вистина. Нови истражувачки приказни. Парадокс. Следете не секоја сабота од 10 до 12 часот. Канал 77. Радиовизија. Стадион. Емисија за вашата вистина.